Koga se zborova za pesnata, osloboditeljna, patriotska, bi trebalo da se kaže samo nekoliko zborovi deka neja pevme ušte kako učenici Skojevci. Ја пеевме песмата од Вардар до Берлин голем шум се дига. Македонија се завела прва меѓу сите. Првите песми ги пеевме Абре Македонче, закаде се спремаш, и кога некој ќе ни загинеше, поздравот беше слава му, смрт фашизму слобода народ, и пак нека разберат крвеви фашисти дека македонско име нема да загине. Во период од 41. 42. до 43. година пеевме голем број стари патриотски револуционерни песни, така да кога во раната пролет на 44. година се најдов во редовите на втората македонска ударна бригада на Кожув, голем број јас и другарите што беа со мене, бев веќе подготвени и веднаш влеговме во хорот што некаде кон крајот на април се формира на Кожув планина под диригентство на уште тогаш познатиот уметник, револуционер и борец Петре Богдановски Кочко. Формиран беше хорот на 42-га дивизија, 3 секции имаш. Дилетантска, музичка и хорот. Во хорот бев и ја. И след неколку дена заминане во Врање, кај што беше и нашата војска сместена. Таму одржувана природа по градот, по селата и вака весело примени и завршаваше со општонародна веселба. След тоа заминавме во Земун на Сремскиот фронт. Нашите единици беа сместени во Белград, Батаница, Стара Пазова и поколните села. Исто и таму со големо одушевление народот не чекаше и борците се охрабруева со нашите песни. Со преминувањето на Македоно-Косовската бригада од Егејскиот дел на Македонија и повторно враќање во Дебарца, ослободување на Дебарца, убаво се сеќавам дека беше некаде кај селото Лак. Бригадата беше застанала, оти требаше да се почека да се присоберат некои чункови од поселата, со кои чункови преку Преспанско езеро требаше да се префрлиме. Во чунковите први се префрли првиот батальон во кој јас припаѓав. Распоредени во секој чунг било 10 или 4. Почнавме да пееме. Знамето напред се разве и ја почнавме песмата да ја пееме Неодрета војска на Тито сме ние. Така да стигнавме во селото Коњско и се префрливме, што значи се префрливме на територијата од овој дел на Македонија. Кога отидох во партизани, тамо беа многу наши другари, познати и другарки и непознати. Се формирахме не формираа во чети, во десетини и во главном бегме во десетината многу млади. Слушнах песни, многу што не ги порано знаех. Во главном борбата, тоа е песмата Со векови окована во пранги. После од Вардар до Берлин, голем шум се дигна, Македонија се завела заедно со сите. 4-та бригада, кога се преформира во Митришинци, јас паднах во 19-та бригада. Така да ние се распределихме на 3 правца. Едни отидоа на Кочани, други отидоа за Струмица, мојата бригада отиде за Радовиш. При влегувањето во Радовиш, командантот на баталјонот што беше не избра сите млади девојчиња, тогај 16-17 години бевме. Али преку тоа и учевме песмата Каде ќе седнеме со векови окована во пранги. И кога влеговме во Радовиш, со пушките и песна Со векови оковано во пранги, ја не знам дали имаше човек жив кој не се собра да не слушне, да не гледа.
Во октомври 1943 година во Костурско беше основана организацијата СНОВ, Славомакедонски народно-ослободителен СНОВ. По кратко време од секретарот на околискиот одбор Паскал Митревски и на комитетот секретарот Периклис добивме задаток Андон Цалев и јас да формираме една културно-просветна група која ќе има задаток подикање на националниот дух и моралот меѓу македонското население. Ние се упативме прво во нашето село Дъмбени, одржавме голем митинг во сред село, а тука после митингот доброволно 15 момчиња и девојки стапија во групата и со песни трнавме низ костурските села. Првен отидовме во селото Косинец, Лабаница, Кртис и така натаму. Пеејќи песните народе македонски, свести се разбуди, од Илинден црвен се облак зададе од врв на Мали планина до Габрицките изворја, што ми е мило ем драго млада партизанка да стана на таа Вичо планина и други песни од Илинден, песната за нашиот тогаш паднат херој Лазо Трповски, така што секаде во селото бевме примени со воодушевување од населението за прв пат кој слушаше на свој македонски јазик да се пее слободно и мајките со солзи радосници ги испраќа своите ќерки и синови во нашата група. Често пати имаш и надпревари меѓу чета и батальон во тоа која чета, кој батальон научил повеќе песни, дал повеќе приредби, затоа што навистина, како што често се зборува и другарите зборуваа, без песната, без она што не хранеше, навистина ние не ќе можеме да обстанеме во оние услови за кои веројатно сите знаеме какви беа во нашата народно ослободителна борба и револуција. Кога ќе дојдеше најглавни акции да правиме во селата, со песмата сме ги собирале сите луѓе. Ќе запеевме песми, ќе одржавме некои скечеви и така народот ќе се собереше. Многу пати имавме случаи луѓе кои се со нас тука застанати и таа волја ги фаќаше, ни се приклучуваат директно во партизани. Во бригадата ние сме учествувале во делот на Источна Македонија, каде што сме воделе борба и сме пееле песми, борбени песми. Борбените песми тога ги пееме ние, Кучелик сме ние, Абре Македонче, борба во борба. Имало случаи да очите ни биле полни со солзи, сме носеле другари наши ранети кои сме се бореле рамо до рамо, но пак сме пееле. Водејќи борби, настапувавме на многу наши приредби, во која најмногу ќе ме остане во сеќавање приредбата меѓу сите граѓани во Злетово. Во Злетово се формира од батальоните бригаден хор и пеевме тамо песни меѓу кои Денес над Македонија а што ми е мило и драго млада партизанка да бидам. Населението тие песми ги прифати со драго срце, со насолзени очи гледаа во нас и одушевени од сите тие песми ракоплеска. Во една од борбите
a to borbата во Дебар, кај што при нападот бевме се заедно со косовските другари, напаѓавме и во то напаѓање заедно со викот ура и куршумите кои што ги испалувавме, беше и песмата од некои другари пеена во борба, не така, мислам, заеднички, хорски и така, меѓутоа поединачно така и другите другари ги прифаќаја. Бугарите ги интернираа сите тие села што беа горе од планината и ги донесоа у подножјето во близина на Кавадарци у селото Ресова. Таму луѓето немаа кај да спијат, ами спиеа по чардаци, по дворови, по плевни и така да тие од 6 саат од навечер па се до сабајле до 5 саат мора да седат во истото село затоа што тоа беше и еден вид полициски час. Ние одма се собраме тука во селото и почнаме да пееме, да играме, ни се придружија и селаните кои што беа во истото село. Така да покасно со нас дојдоа над 90 партизани кои што беа способни за да се борат против окупаторот. Таа вечер бехме во касарна, на стража. Утриот ден од комитетот доаѓа писмо. Командантот ми соопштува: другарке Милка, ти треба да останеш у Радовиш во комитет, да бидеш тилов војник. Ја во тоа време не знаех што е тоа тилов војник. Прво си виках: Боже, зали сум нешто сгрешила па што ме враќат назад. Во комитетот кај се јавих кај секретарот, вика: другарке, сега ти имаш задача да идеш по села и да организираш Народно-ослободителна младинска организација, а се вика НОМС. Бидејќи бех организирана во Ској, од тие што ќе бидат најактивните, ќе формираш и Скоевска организација. Тоа од прво време го правихме по малите у градо, бидејќи се знаехме. Покасно почнахме во село, тоа некаде у крај на септембар, октобар да одиме во село. Проводех сама. Потоа се дојде голем број. Во позадина така ги викаа другари од политзатворници и на sastanak во комитетот вика: треба дојдете во двојки. На село еден ќе организирав Народен фронт, а ти вика има да организираш младински организации. И го добивме теренот, јас и Мориц Романо бехме во една екипа, тогај се викаше Иневскиот терен. И сега како кај кој ќе се обратиш, ќе си најдеш сама форма. И прва форма ни беше со договор со другарите, со Морици, потоа покасно и со други. Рече ќе започне, ќе седнеме да пееме и пееме. Со векови окована во пранги, под робство пишти Македонија. Бој ќе не трпиме, безчестни лаги, во бој последен борци влегоа. Така да едни по едни, како во село, кога се слушна нов човек кога иде, се собират: кој сте вие, шо сте вие? А јас со пинци обични, од кожа, со една бомба на каиш врзана, ние сме партизани, другари дојдовме да ви кажеме, отиводиме борба, нашата земја се уште не е ослободена од окупаторот, треба да се сите заедно организираме, ги истеруваме сега бугарските окупатори, еве германците да им спречиме нивното одење. Што треба да направиме? Треба да оформиме еден одбор. Тај одбор од млади ќе има председател и секретар. Така да денеска во едно село организираме младински одбор. После одиме во друго село, во трето село, после секој оден на терен, на 3 дена комитетот се собираше на sastanak и давахме извештај кој што е направил, кој што организирал, ги водехме име и презиме на тие одборници кои се. Така да за еден месец после одржавме и општинска конференција
и околиска. Организирахме митинзи. Во главном најголем митинг ни беше кога падна Берлин. Цела околија со пароли, со песни беа собрани падна Берлин. Август месец го нападнавме градот Леринг и нападнавме германците. Имавме голем успех и на враќањето со песни и ора напред македонци и други песни. Каде поминавме ни селата, народот не пречекуваше со голема радост. За кратко време од страна на командантот на баталјонот другарот Гоце, јас и другарот Благој Даскалов добивме задолжение со водот на Атанас Божиновски да ги обиколиме костурските села пеејќи македонски песни и ора. Ние ги обиколивме скоро сите села, почнувајќи од селата Жупанишче, Излеби, Четирок и други таму, така што за кратко време многу девојки и момчиња се приклучија со нас. Со Јуриш ги напаѓавме колоните, германските колони кои се повлекуваа од Корча за Лерин, Лерин Битола, Солун Битола и увек со песните напред македонци, а за кратко време Атанас Низамов имаше компонирано и така наречена химната на бригадата, Гоцева бригада, еј, ние сме првата македонска бригада. И на Вичо, Вичо планина, кои песни народот со воодушевување ги прифаќаше. И се така, дури до ослободувањето на градот Битола на 4 ноември 1944 година, кога марширајќи влеговме на Тревоградот. Денеска, после 38 години, со моето пензионисање, пак сум во хорот Борец. И така песмата сме ја гајале, мислам и порано, и денеска ја гаиме. Песната нам увек не одржувала во живот. После долгите маршеви, после гладоста, кога ќе се запееше песната, се на това се забораваше. Со другарката Томка од врот на Караорман, пролетта 44 година, поново, после долги години, се сретнавме 79-та година во хорот Борец и еве сега заедно пееме за таа наша борбена младост, се враќаме назад во тие години, а песната е наша душевна храна за уште долги години да не одржува во живот, а нашите генерации, тој револуционерен мелос, да не го заборават, да продолжат да го пеат за што е наша една цела историја. При Домот на војни инвалиди и на борци на Скопје се формира хор Борец. За неговото формирање и посебен придонес има и секцијата на жени борци. Веднаш со формирањето на хорот
dojda na desetini entuzijazisti, drugari, borci koji pele vo brigadnite, horovi vo odredite ušte i za kratko vreme, samo za možda 10-20 dena, horod veće broješe 90 duši. I počnavme da gi odgleduvame, da gi neguvame, da gi pejeme oni isti pesni što gi pejeme vo slavните denovi na našata Titova revolucija. I pokraj drugo to, formiranje to na horod za borcite, za simpatizerite na NOB, ne predstavуваše i ne predstavuje deneska samo mesto kada je što nije gi odgleduvame, gi pejeme, gi podgotvujeme i nastapujeme so tije revolucionarni, partizanski, slobodoljubivi pesni, tuko to je jedno mesto kada borcite koji 43., 4. i 5. godina zajedno maršira, zajedno peja, vo horovite, vo grupite i deneska zajedno pejat. Na 8. maj 79. godina se sobravme so drugarite inicijatori na odborot na Sojuzot na borcite na grad Skopje so predsedatelj Aleksandar Spasovski i pokojniot druga predsedatelj na Sovetot na domot Aleksandar Martinovski Stipe i rekao me da počneme da pravime jedan hor koji za žal malku podocna. No сега овој хор веќе после 4 години помина по еден тежок пат, као сите наши патишта што беа во животот, но ни се чини дека полека и победата е пред нас као певачи у еден ваков борачи хор у вакви години као што сега се наоѓаме ние, кои се збрани од негде од 35 до 70 години возраст. Тоа е голема жртва од сите нас заеднички овдека да оставиме и фамилии, и дечиња, и внучиња, а да овде пееме, да ви кажам, ова е најубава рехабилитација и реафирмација на оноа све што е било поминало во нашиот живот. Верувам дека младите кои пратат, кои не слушаат, ќе не заменат во најскоро време и ќе поддржат овие традиции борбени кроз борбените песни и револуционерни од двата Илиндена па до денеска. Корчелик сме ние.